На 15. Еве, стигнаме. Ти сигурен си? Абе, каков сигурен? Тито е умрен пред 25 години, бе, батко, овој не е нормален. Еј, слушај, немој да искочува дека џабе сме го трчале. Мислам, да не искочи дека километражата Е, бе, па не го ше, видиш, што гледа, тоа што јас. Е, дојде, виж, гледа. Лажам. Гледа, гледа. Гледа. Овие се сите умрени, бе, батка. Гледаш? Сите се умрени до еден. Што правиш, муабет, тоа се е маркетиншки трик, бе. Види убаво, погледни убаво таму, бе. Па не го гледам, ја Тито не го гледувам. Па ѕвони кај некој комшиите, ќе питаш само. Џон? Subscriber cannot be reached at the moment. Please try again later. Е, бе, чек да видам ова. Се извинам, Елис. Тргни се. Ево. Šta hoćete vi? Ko ste vi? Je li, ko me to zove u ovo doba dana? Друже Тито, ми сме делегација Титови младинци из Македонија. Šta je bre? Što hoćete vi tamo? Ни доносиме штафета на младоста поводом 25. маја. Molim? За твој роѓендан и Дан младоста. Kakva je to makedonska štafeta? Meni liči na onu štafetu sa tri glave, da nije iz Triglava slučajno? Е, не само штафета, ова симболизира вечниот плам на македонскиот народ. За ова се три главучки, видиш, ова е Вардарска, Пириска, Егејска. Е, сега ова сме ние и фалат уште два дела, па за да биде цела, друже Тито. Joj bre Makedonci, joj koliko ste glupi. Što niste rekli '44. da Makedonija ima tri dela? Nismo bili mi rođeni tada, ja sam 49. rođeni. Ja bi ti odmah rekao, mislim, zašto da ne mu kažeš na čovjeku da... Ами и тебе, друже Тито, извини, вака сега, ама требало и тебе да ти текне, не? Majku vam Božju, trebalo je meni da tekne, a? A ko je onaj što se krije pozadi? А, Тошо, Тошо. Bliže, ko si ti? Тошо, друже Тито. Šta nosiš? Оскар. A šta će ti taj Oskar tebi? За тебе, бе, друже Тито. Što za mene, bre? Što za mene? Šta je to za mene? Па за Сутјеска, бе, за битката на Сутјеска, бе, друже Тито. Ma šta lupaš, bre? Budi malo konkretni. Ajde, ajde, da čujem. Абе, овој Оскар требаше да го добие Ричард Бартон. Ама Ричард Бартон никад немаше да игра у Сутјеска ако не беше ти. И му го лапнав, ја имам таму луѓе во академија. Оскаров е за тебе. Marš bre, provokatoru jedan. Ti ćeš meni da podvaljuješ imperijalističke nagrade i priznanja. A ko je ovaj beloglavi orao tamo? Јас, ништо не е ова некоја штафета, мислам, посебно. Ова е за олимписки ватри за палење. Pa što ne gori? Па понестало ми ватра, другар Тито. A šta će to tebi, bre, majku ti Božju? Не знам дали знаеш, сега на Балкан ние све палимо, гасимо. Зашто ако не го запалуваш денеска, ништо нема, ни голема Македонија, ни голема Косово, ни нека република голема. Ma koji ste bre vi licemeri, ovde mi donosite štafete, a čuo sam da ste mi pišali na grob tamo, jer tako bilo? Ko se pišao na grob? Кој така? Кој се пишал на гроб? Svi ste vi pišali tamo, nemojte, znam ja sve. Ми смо се дошли, сви смо се потпишали кад е било тоа на книги жалости таму, сви смо се потпишали. Мислим ова. Или ако мисли на, а да не мислиш на овој попис што е сада био? Сви смо се били потпишали тамо, сви. И нас су потпишали, сад смо ми изашли 25 кома јаче посто, а они тек, мислим ова. И нас су потпишали, и уште не пишаат од керамиди. Ево вие. Ти не смо пишали на гроб, мислам, нема зашто инсинуација. Joj, joj, joj. Почећу да плачем. Немојте, молим вас, срам вас било. Бе, друг, Тито, отвори нам врата да се разумемо како човеци, мислим. Зашто ќе се видиме за вака како непознати личности? Ма как? Чекај, бе, нека каже. Ма каква врата, бре? Стварно сте ви лицемери. У Јајце нисте дошли, а ја сам вам први дао државу. Изградио сам путеве, изградио сам мостове, изградио сам планине, реке, језера, мајку ли вам Божју ја? Е, ти, другар Тито, колку си имаш направено ти, и многу си имаш направено. Па то ти све што го имаш направено, ние денеска не може да го кречимо, богати. Ма марш тамо. Ево, види, на пример, на Партизанској, па тоа све фасади се љуштат. И то ми е хвала, а? Ваш председник само што е споменуо да се направи мој споменик, а ви се одмах буните. Мајку ли вам Божју ја вашу? Не, многу така сега, друже Тито, да го сега и ти заебаваш, па еве ние и кафене ти отвориме среде Скопје. Каква кафана, шта кафана, каква кафана? Код маршала се вика се, како? Златно кафене сме направиле. Многу сте се претргли, колку ја видим, аха. Извини, друг, да те прашам ја, пошто таму у тој маршалот има некој Ранко. Дали му можемо и ние да идемо, мислим, и комотно да наручуваме тамо, или му е тоа некој од партизанско име на Ранковиќ? А, Вуна, а, Вуна. И после толико година још увек свикате од Ранковиќа, а? Тфу! Цео век сте профитирале на мене, могу да вам кажем. Док сам ја био, сви су вас признавали. Нисте требали ни визе за путовање и тако даље. Стално када вам је густо, потајно се надате да ћу ја решити ваше проблеме. Тако било. И решићу их, да знате. Ето, овде изјављујем јавно, пред сву македонску јавност, за пар месеци укинућу све визе и молим лепо, кој изашо, изашо је. Така, после тога за никога ништа не гарантујем. И шта још друго да вам кажем? И народ што има оваква омладина не треба да брине за своја будуćност. Тачно, тачно. Канада, Аустралија, Америка, Њемачка и остале империјалистичке земје, да, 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 не треба да брину за своју будуćност. Така е, јер је сва наша омладина отишла таму, јел тако? Друже Тито, да те питам нешто. Ти веруваш у Бога? Па нормално, нормално, јас сам одувек веровао у себе. Али то за вас није битно. За вас је битно да ће још дуго ваши председници увече када заспу сањати мене како им певам познати рефрем. Шта би дао да си на мом месту, да те мрзе, а да ти се диве. И врати ту мараму Црвенковском, неће моћи вечерас да наступи на приредбу. К15!